На средбата со грчкиот амбасадор Харис Лалакос било разговарано за политичката состојба во двете земји и во регионот, како и за евроатлантските интегративни процеси на Македонија. Според соопштението Демократската унија за интеграција, тема на разговорот било и решавањето на прашањето за името како единствена пречка која стои помеѓу Скопје и Брисел. Лидерот на партијата Ахмети го информирал амбасадорот Лалакос за напорите од македонска страна за решавање на спорот со името. Ахмети искажал став дека двете страни треба храбро да разговараат за последниот предлог на посредникот Нимиц и да постигнат компромис со кој двете страни ќе бидат задоволни. Истовремено тој компромис треба силно да биде потпомогнат и од меѓународната заедница, стои во соопштението. Претседателот на ДУИ го информирал Лалакос и за неговата посета на Соединетите Американски Држави и Германија. Во партиското седиште во Мала Речица, Ахмети се сретна и со лидерот на ЛДП Андреј Жерновски. Се разговарало за добрите односи помеѓу двете партии, како и за приоритетите на Република Македонија, а Ахмети го запознал Жерновски со деталите од посетата на Соединетите Американски Држави. Ахмети и Жерновски се согласиле дека приоритети на Македонија се добрите меѓуетнички односи, доследната реализација на Охридскиот рамковен договор, добрососедските односи и економскиот развој. Ахмети потенцирал дека е неопходно решение за името во спорот со Грција, за да може Македонија да влезе во Европската Унија и НАТО.